Today is Sunday, 8th of September 2024. Today marks a significant day in Macedonian history, as it is the National Independence Day. And I want to welcome you all to In Focus with Silvana Pavlovska on this day, the 8th of September 2024, which is a Sunday, as already mentioned. Just bear with me. And we are broadcasting from Melbourne, Australia. So welcome to all of you wherever you are in this world, because we do know our people are everywhere, not just in Macedonia proper, but we are here in Australia as well as many other countries. And thank you for listening. Thank you for following us. Thank you for your likes. And we hope you will continue to enjoy what you are watching and also learn from this process. Macedonia as a country, a state, a people of faith, culture, language, history, has been the subject of foreign interference and appeasement of neighboring countries. As well as those who regard themselves as the powers of the time, of any time really, which has led to partitioning of the country, of the state, usurping its ancient and current history. Its peoples have been subject to assimilationist and genocidal policies of foreign interference. And this appears to be still the case in present times, that is in 2024. So today we're going to examine the question, is Macedonia free and independent? And this is a question for our guest and contributor to In Focus with Silvana Pavlovska. His name is Mr. Ordan Andreevski. And I want to welcome Mr. Ordan Andreevski to In Focus today. Thank you for joining me. Good morning. Thank you. My pleasure. Good morning to you and your viewers. May Thank this be a how can I say a happy celebration in a sense of our democratic achievement in 1991. you. Yes, indeed it is. And we acknowledge that as well. And there have been already celebrations and commemoration of this significant day here in Australia because we are ahead of time here in Australia. So in a few hours, people in Macedonia will also be celebrating and marking this day. So my first question to you, Ordan, because you've been involved in the Macedonian community in Australia. As an activist, as a lobbyist, as a person who writes submissions to government that relates to our people here in Australia, but also our people in Macedonia, and whatever changes take place on an international global level, you've certainly been the one who's taken the initiative and done the necessary work to expose any issues, any concerns that directly impact on our people here and elsewhere in the world, and of course, in Macedonia itself. So, is Macedonia free and independent today? Well, look, we have to look at it. We can look at it from two ways, right? One is an optimistic view that Macedonia has got the choice. The Macedonian people have got the choice to use democratic means to achieve their national interests. They can remove governments that don't meet our needs as a sovereign country. And we've done this in 19 from 1999 onwards. And I think so in that sense, we have got, how can I say, a good basis for moving forward. We can remove, we can challenge all the propaganda that's been spread in Macedonia by what's really, I think there's a big similarity between despotism in the US and the Anglo-American Empire and what's happening in Macedonia, in the sense that there's a change of governments, but the policies remain the same. And really, that's not acceptable to anyone, especially not to us Macedonians who have suffered so much over the centuries. And we have this one piece of land called Republika Makedonia, and
these, how can I say, despots, these, I guess, frenemies of Macedonia want to destroy us. And they've been doing this, unfortunately, and consistently from 1991 onwards. They've thrown every book in the from that they can, so trick in the book that they to undermine our identity, our history, our democracy, our people, our beliefs, our agency to change. And really, it's been, how can I say, a bit of a brainwashing exercise. I know some people, ask me, why aren't people protesting on the streets? Well, I said, look, they were protesting in the streets, and they can do it again. But there's also a bit of a propaganda war that's fought in Macedonia against the minds of Macedonians, whether they are in government, whether they're in institutions, and in particular the population. Now, Big Brother, especially the United States and NATO and the EU, they don't want an awakened population, a mobilized population. They want a docile population like they've got in a lot of so-called liberal democracies. Yes. thank you for that. Now, you, as a member of also of Nasha Makedonija, a newly formed organization here in Australia, has together with another organization which is located in Macedonia called Nov Asnom, have issued a joint press release in relation to today's marking of Independence Day. And in it, you express your concerns about what is happening in what's happened and what is still happening in Macedonia, and also your attitude or the treatment that the Macedonian people are receiving here in Australia, as well as in Macedonia. So we are a large community here in Australia. Official figures talk about 150,000 plus. There's definitely a lot more than that in this country, and we play a significant role in this country in many ways. Yet the government's policy, the Australian government policies, make reference to us as people coming from North Macedonia, and that we are speaking the North Macedonian language, and that we are the country's North Macedonia. What's the Macedonian community's reaction to this? Well, look, the Macedonian community has been on the receiving end of, how can I say, all the weaknesses in Australian foreign policy that we can see from the beginning. They sort of denied their human rights. We can't be called Macedonians. They tried to change our language, and we challenged that. Now they basically decided, without any public consultation, they know that's what the community wants, but without any, how can I say, respect for us taxpayers, people who work for Australia, who are integral part of this success, so-called successful multicultural democracy, and then we get treated like third-class citizens. They don't even give us, respect. They don't engage with us. They make decisions on their own. They think they know better. Well, they're wrong. They know very little. They have been, how can I say, in the past, heavily influenced by what Greece and the US and others want. And I mean, Australian elites have been sort of aligning their policies with other elites. But on a people level, Australians understand our problems. Australians and also some members of parliament understand our issues. And there is opportunity to change things around. And I know we've been disgusted by the politics, but we have to get involved in the political process to make our case all the time. It's a permanent, there's a need for permanent communication and campaigning. We can't just have, a protest here and a protest there. That doesn't work. We need to learn from other communities that are very successful, whether they are the, how can I say, the Australian Palestinian Advocacy Network or others, on how to constantly strive to make an impact. So we've got examples, and we've got creative people in our community as well that are involved,
at different levels, contributing in different ways. So we've got a unique opportunity to turn things around, and we've got to use the democratic process that's available, because not everywhere in the world people have got the rights and privileges that we have in Australia. Yes, thank you for that. With regard to the international community or the foreign interference, which has led to the change of the name of the country to from Republic of Macedonia to Republic of North Macedonia, what do you think? And we've talked about this on In Focus with Silvana Pavlovska, whereby we have exposed information that came from to us via credible sources, namely Professor Dr. Igor Yanev and his paper, which came out last December, fully examining the actual PRESPA agreement, which led to the changing of the name, the changing of the flag, the changing of many, many aspects. What message do we have for them? Because it all appears to be coming from the United Nations, whereby Macedonia was recognized under its constitutional name initially, only to shortly afterward have a veto from Greece when Macedonia made the attempt to apply for membership to the European Union. And that's when things started to go pear-shaped. sour. Yes. Yeah. So nevertheless, we must remind ourselves that this all came from the United Nations and the General Assembly and the decisions that were made there. Of course, the Macedonian Parliament itself and people involved, those who were representing Macedonia at the time when these so-called negotiations took place, they succumbed to certain things, or they maybe didn't know what they were signing. So we are in a situation where we've got certain things, and that we are living the consequences of what others have decided. That is mostly related to the UN and its treatment of Macedonia, whether it's a state with an identity or a state without an identity, but it does to them exist. Does it exist to our people? And what message do we want to send to the UN and the countries that comprise UN? Well, look, I think the first message is that the United Nations must live true to its declarations about human rights, about different conventions. They've got a million documents that they've produced. They've got a massive bureaucracy, and they need to basically live up to those high standards when it comes to the Republic of Macedonia. Unfortunately, the United Nations, like any other sort of body that's been designed by the major powers, is very vulnerable to, how can I say, corruption, to blackmail, to lack of funding, to manipulation of facts, so that small countries like Macedonia get the rough end of the bargain. Our human rights don't matter to the US, they don't matter to the EU, they don't matter to some politicians in Macedonia on both sides. So really, this is a lack of, how can I say, respect of the United Nations itself and the charters. And but having said that, the United Nations also provides an opportunity to reclaim lost ground. Just because some, how can I say, reckless and unrepresentative people in Macedonia and from Greece, they signed some sort of a PRESPA agreement, that's rubbish. They know that that thing is holds water for as long as people accept it. If we say no, man, forget it. We don't want a bar of it. And they know we had a referendum. So they know that this whole thing is a pack of lies, and it's not going to last long. This will last for as long as they've got puppets in both sides of the Macedonian government who are clapping to this PRESPA agreement, Bulgarian agreement. What is this? They are puppets in Macedonia who for 100 million euros or less will sell everything. But these people must be held to account. This is not their father's sort of like farm or a block of land that they can sell and trade. This is our country, our history, our pride,
and these idiots are pretending to be our leaders. They're not, man. They're really bitterly disappointed, the Macedonian people, but also including us in the diaspora who fight day and night to preserve our identity, to build closer relations between Australia and Macedonia, or wherever Macedonians live. Everyone is trying their best to help out in the best way possible. But we saw in the last elections, we were disenfranchised from Yes. the political process. We had to have all these rubbish requirements, which really, you know, just had to stop us from engaging in the political process. Because to be quite honest with you, the Americans, the CIA, they don't want us to make decisions. They've made decisions on behalf of us. And that's really, what sort of democracy is that? You know, Well, that's why we need to stay as far away as we can from these despots in the West. They are our biggest threat. Yes. So do you think there is an awakening by the Macedonian people in Macedonia about the truth of what's been going on over the last 30-odd years since so-called independence or the breakup of former Yugoslav Republic state? Do you think people have awakened and perhaps they will take, you know, their fate in their own hands and deal with matters? Yeah. Look, our people have always been, how can I say, awoken to the realities of the planet and of our needs as a nation. We had revolutions in 1903. We fought in World War One and Two. We managed to liberate ourselves from the fascists in 1943, 44, to create the Republic of Macedonia. And our people fought for their freedom in Aegean Macedonia. So, and then we've had to fight again since independence for our basic rights as a state, as an independent country, as a civilization, and we'll continue this fight. This, fortunately, our DNA is built on democracy and rebellion, and Yes. this will Yes, our I enemies like will hate that us for comment. it, Yes, and they do our hate us. DNA. Would you mind repeating it again? That's right. Yeah, rebellion is part of the Macedonian DNA, Yes. and I think the truth of the matter is, if you look at it historically, we have, because of we fought for our human rights, for freedom, because we fought against fascism. They didn't like it. The American military, once after World War II finished, they started supporting fascism in Europe, in Italy, in Greece, everywhere. They wanted to stop people from having deciding their own destiny. They want to the whole world to be puppets, starting from the West and then everyone else in between. So this is a really nasty, you know, situation. And there are authors like Noam Chomsky, as an example that I've used in the media release. He talks about how the world operates, and he explains clearly, you know, what's going on in the American empire and in the whole, you know, G7, in the unipolar world disorder that's, you know, just causing wars, creating artificial crisis. Yesterday it was the Soviet Union, today it's Russia, now it's China. It's just some new enemy to create the justification for ever-expanding wars and ever-expanding of, how can I say, budgets for war and defense budgets. And we saw that in Australia with the AUKUS deal that was signed behind closed doors at Yes. huge expense to Australia. So we have to be really careful and hold to account our elected representatives and don't buy into the rubbish that's been fed to us, especially on mainstream media, including the ABC, sadly, because there's problems there too. Thank you. Any last message you wish to send before we close this interview? Okay, well, look, we must not lose hope. Everything can be reclaimed. It's just a matter of not getting angry, but getting organized politically, financially, right? This is what we've been lacking. Like we've said, there is, you know, according to the census, 111,000 plus God knows how many people, Macedonians from Aegean and other parts that are claimed as Greeks, or other people who are, you know, claimed now as Australians. And so there's probably God knows how many Macedonians in reality. So we need to sort of like get our act together politically and start organizing politically and start challenging these nonsense that's going on, starting with people like Cassandra
who is Fernanda, who went to Macedonia recently without consulting our community, without telling us what was the purpose of the visit, without any reporting, and avoiding discussions with the community. That's really not acceptable. Yeah, so we just repeat the name again. It's Ms. Cassandra Fernando, The MP, who is a federal member of MP. parliament in the current federal government, who apparently represents some sort of a group, and recently visited Macedonia, had various meetings with high-level officials, including the prime minister and the president of the country, as well as the archbishop of our Macedonian Christian Orthodox Church. And to our huge disappointment, even though we have sent her an invitation to have an interview with me and with In Focus with Silvana Pavlovska, thus far, unfortunately, we have not had any acknowledgement of our invitation, nor have we had any communication from her end. So the invitation is still open. We'd love to hear from you as this concerns the Macedonian community in Australia, and what actually happened and what was the reason for your visit, Miss Cassandra Fernando. Would be great pleasure to speak with you. Thank you, Ordan. Thank you for raising that. Thank you for joining me on In Focus with Silvana Pavlovska today on this very special day, the 8th of September, 2024, Macedonia's Independence Day. Yeah, look, it's my pleasure. We need to stay positive. We can change things around. I know the situation looks very difficult and complicated, but it's always been difficult and complicated. I can't think of a time when it hasn't been. If you look at 18th, 19th century, 20th century, 21st century, there's always some danger hanging over our head. And now our situation as Macedonians has really become, how can I say, very a lot Unsustainable. more under threat, because you've got these major powers that corrupt the world, that are using Macedonia as something that's disposable, and they've got no right to do that, and they can't use our democratic institutions, and they are creating friction within our community, within Macedonia. Očito se izvadimo, where's the root cause is we know that it's with the US, it's with NATO, it's with the European Union. The It's all UN. just a big scam, trying to keep Europe under American control and trying to keep Macedonia under American control. Well, listen, they've got another thing coming. People in Europe are rejecting these models, like alternative in Germany. They're sort of like picking up votes, and they're smart. They can see what's happening in Germany, like we can see what's happening in Macedonia. So we need to form alliances with Thank you. different political parties and be open-minded. We can't say, obviously, fascisti, because just because the CIA said they are. Thank you, Ordan, this has been an interview in the English language for our viewers who understand, who don't necessarily understand Macedonian. We are going to do an interview with you in Macedonian for the little bit of time you've got left and I've got left as well. But we've been speaking to Ordan Andreevski, who is from Melbourne, Australia. And thank you for your insights. Thank you for your analysis. We truly appreciate that. Thank you for the opportunity and for supporting the work of the community, and for spending your time, energy, love towards Macedonia and the Macedonian people. People are noticing your good work, and hope you get good health and move on in life in the best ways possible. Thank you, Ordan. I appreciate that. Okay. Почитувани наши гледачи на програмата на YouTube во Фокус со Силвана Павловска, добар ден од мене, Силвана Павловска. Оваа програма се емитува од Мелбурн, Австралија, и денес е недела 8 септември 2024 година. Денес е всушност нашиот голем празник, македонски национален празник, всушност е нашиот ден на независноста. И затоа би сакала да ве поздравам посебно од мене,
i da razgovarame okolo ovoj praznik deneska, zato što nije kako jedna, kako narod, makedonski narod, kako jedna zemlja naša tatkovina vo Makedonija i kada i da sme vo svetot, luge koji što веруваат во Господ Бог, се христијани претежно со своја култура, со свој јазик, со своја историја. Нажалост, со години уназад и векови знаеме, нели, дека со векови сме биле под окупација на други странски земји, кои што не секогаш гледале позитивно кон нас. Сушност, обратното се случувало, каде што тие одлучувале, ја одлучувале судбината на нашиот народ и со тоа што нели ја поделиле Македонија во 1913 година и тие поделби изгледа им нема крај и таквите странски држави или држави кои што се сметаат дека се тие оние кои што владеат со светот, по се изгледа дека не сакаат да се тргнат од нас, сакаат цело време да прават, носат нивни политики, кои што всушност се убист, како да речам, не се за доброто на нашиот народ, затоа што многу од нашите имаат погинато во разните војни, дали е тоа Втора светска војна, дали е тоа за време турското робство, и сега во ова време исто така, и дека исто сакам да спомнам дека нашата историја ја превземаат и си ја сметаат дека е таа нивна историја. Така да овој мој мал краток увод води кон тоа да сакам денеска да го обработиме ова прашање за нашата независност, денот на независноста. И што е тоа, што значи сега за нас, како македонци во Македонија, а и македонци каде и да сме во светот? Дали ние, дали Македонија всушност е независна? Го славиме денот на независноста, пред некој ден во август, на 2 август го славевме и денот на независноста од турското робство. Сега овој пат, 8 септември, исто е значителен ден за нас. Но прашањето е, дали Македонија и нашиот народ е независен и слободен? И затоа го замоливме и поканивме нашиот Ордан Андреевски, кој што потекнува од Мелбун, Австралија, кој што од време на време допринесува во нашава програма во фокус со Силвана Павловска и за тоа му благодариме. И се надеваме дека тој ќе одговори на нашето прашање дали Македонија е денес слободна земја и независна земја. Дали македонскиот народ во Македонија е слободен и независен? Добар ден и секој добро. Добар ден, нека е напомош денот. Македонскиот народ е, како да кажам, има длабока историја на да бара правда, да бара човекови права, да бара слобода. Сите оние работи што Западот ги зборуваат, ние ги си имаме борено, имаме и успеано некој пат да добиеме слобода. Бидејќи знаеме дека долго време бевме под разни робства, посебно под турското робство, и после се настанала подолба на Македонија без нашето, мислам, одобрување. И сите овие работи се прават сега да се оправда ова крашба, ова неправда која е наметната на македонците. И има, за жал, елити во Западот, посебно, кои сакаат да водат политика на штета на македонците, на штета на други народи, например, како палестинци и други, да ги уништуваат, да ги бомбардираат, да им ги земат сите права. И затоа мора ние да бидеме оптимисти, ако речеме дека сме слободни, до негде сме слободни, слободни сме во контекст дека имаме демократија во нашите раце и можеме да ги тргнеме од власт сите деспоти кои работат за странски интереси, без разлика дали се една политичка партија или друга,
голема штета е направено во Македонија во последниве 33 години од многу лоша политика, без консултација со македонскиот народ, без консултација со историски факти, без консултација со диаспората, без консултација со други народи кои имаат слични проблеми, и овие политичари наши се преправаат дека знаат повеќе од народот, тие ќе преговарале и се уште се преправаат дека ќе имаат право да легитимитет да не представуваат, и ствари ништо, тој легитимитет го изгубија одамна, бидејќи се однесуваат како деспоти, нас не отстрануваат од демократскиот процес, ни правеа секакви пречки да не бидеме дел од последнава вашое изборите. Последните избори, меѓутоа и долго време се прави една многу погрешна политика за да се раздели народот. Вие сте тамо, што знаете во диаспората, па ви што знаете тамо. Значи, не може се ствари некоја безврска ситуација. Ние сме сите македонци, сите си ја сакаме земјата, а тие кои не се чувствуваат македонци, не треба да се прават председатели и премиери или па пратеници, бидејќи ако работите за туѓи интереси, тогаш вие не сте македонци. Само нека треба да има простор за луѓе кои се демократски ориентирани, кои си ја сакаат Македонија, кои не се срамат од она, кои си имаат борност за Македонија, нашите дедовци, баби имаат крв дадено за оваа слобода која имаме сега, и затоа не е ова играчка, така тие си мислат, а чудите, вие ништо не знаете, Европска Унија не е најважна. Тоа е голема лага и глупост, и затоа треба да се престане со овие политики на без ова, без размислување зашто да бидеме дел од Европска Унија. Не ни треба нас Европска Унија, треба да бидеме спремни да работиме поштено, да работиме економски, политички, на сите начини, да се работуваме со светот, со Азија Пацифик посебно, а не само ни луѓе во више ги умреа, ЕУ, а како ЕУ пропаѓа, ќе пропадне како Југославија, нема иднина за ЕУ. И затоа мора да го сватат луѓево дека ЕУ ако ти даде 1 евро, ти зема 10. Ова го видоа хрватите, бугариве, сите процветаат кога се станаат членови на ЕУ. Да, знаеме за постоењето на преспанскиот договор, кој што беше подпишан во некакви сумнителни околности, затоа што професорот доктор Игор Јанев, кој што е стручњак на полето на меѓународно право, да, не известува за сето тоа во детали, тоа во неговата теза и издание кое што излезе ланската година, така да тие промени што настана се произлегуваат од договорот, така наречен Преспа договор, кој што не е ни подпишан од самиот председател, меѓутоа некако го вовлекува, и дека сегашната влада на Македонија начело со премиерот и председателката се изгледа дека го продолжуваат тој процес кој што овај отпочна со Преспа договорот, каде што нели повеќето време владеа СДС заедно со ДУИ, додека сега имаме друга политичка партија ВМРО-ДПМН, така наречени, кои што овај не гледаме некакви измени сега, нити пак во иднина. Да. За жал, Македонија има многу слаб, мислам, понуда, политичка понуда, дали се СДС и ДУИ, дали сегашниот режим од ДПМН и други некои неонацистички, да речам, антимакедонски политички партии кои се борат за растурување на Македонија, федерализација, да се славело Охридскиот договор. Ако некој политичар или политичка партија прифаќаат Охридскиот договор, ако го прифаќаат Преспанскиот договор, ако прифаќаат договоров со Бугарија и овој теророт што ни се прави од албанизација, од Америка и од ЕУ, тие не се, да ти кажам, долични и не ја сваѓаат работа, и не се одговорни и немаат легитимитет да не представуваат.
тие може да си наоѓаат работи за НАТО ако сакаат да работат таму, ама не во Македонија да не представуваат нас. Да. Тука има голема неправда и криза се ствара во нашето општество, бидејќи главните институции што треба да работат за националните интереси во сите земји во светот, како што знаеме, еве, посебно во, да речам така, слободниот свет, демократските овие влади треба да работат за интерес на својот народ и својата земја, а не да работат за туѓи интереси, а македонци уште од првиот ден над глава им кладува милион овие лаги и пропаганда, морало да било НАТО, морало да бидат ЕУ, морало вака, морало така. Еве гледаме после 33 години на кое дереже сме дојдени, све ни уништија, се што македонско уништија, државата ни ја мени, историјата ни ја мени, не прекастуваат против законски, против уставно, не им е гален овие западни елитни криминалци референдумот не го за признава. правда и човекови права. Тие се, да ти кажам, затоа ние мора да гледаме други алтернативи, поврзување со Азија Пацифик, со други држави кои не почитуваат, а не да бидеме слуги на НАТО, ме лаже да вамо таму или ЕУ. ЕУ ќе пропадне како Југославија, така истото дереджа ги чека нив и ние сме најголеми будали ако мислиме дека ЕУ ќе не дали наш некој бесплатен ручек. Тоа е голема глупост и заблуда и нашиот народ треба да свати дека без работа, без здрави политики, без здрава надворешна политика ништо нема да одиме напред. Да. Нашата заедница во Австралија, која што брои многу, и имаме насекаде во сите држави и територии на овој континент, е по вас сметате дека е загрижена во врска со австралиската влада и нивните политики насочени кон третманот на нашиот народ овдека, затоа што таа овај придавка Северна Македонија и од север како земја и народ бил од Северна Македонија, иако ние знаеме дека не сме од Северна Македонија, меѓутоа затоа што потекнуваме од секаде, од Егеот, од Пирин, од Албанија, од Србија, нашиот народ каде што е окупиран, тие нив им смета, зар не, да се да владата на Австралија ги нарекува дека се од Северна Македонија. Да, види, македонците плаќаме голема цена во Австралија бидејќи не се вклучиме во политичкиот процес. Како другиве, например, да речеме грциве, италијаниве, евреиве, посебно евреиве се вклучени во сите сфери на политика, на бизнис, на економија, на сите можни начини и водат политика што им одговара нив и на Израел. А ние македонците во Австралија не се вклучиме во политичкиот процес и затоа плаќаме цена. Австралијската демократија ни дава шанса да се да бидеме дел од политиката, креирање на политика и меѓутоа на работите не се случуваат сами по себе. Мора да се бориме, да инвестираме време, да инвестираме врски да се градат со разни институции и ако треба и да се створи политичка партија или па да бидеме дел од разни политички партии кои ќе не застапуваат нас. Бидејќи ситуацијата на вистина загрижувачка, не само во Македонија, туку и овде сега не прекастуваат, не кажуваат сме биле од Северна Македонија, ме тоа е најголемата лага и тие знаат дека е лага и сите овие документи што ги спомна стално им се испраќаат на foreign minister, на leader of the opposition, на сите, тие знаат добро дека со овие лаги немаат долго време и на вистина затоа мора ние место да бидеме, мислам, don't get angry, не се да се нервираш, туку треба да се организираме политички, финансиски и да имаме своји луѓе во парламентот како што имаат и другите и да лобираме уште поефективно бидејќи силата што имаме како диаспора е ниту 1% неискористена за унапредување на нашите стратешки интереси на надворешна политика и се стварат расталби кои не штетат, ни штетат како народ. Еве,
ние се обединувавме на 2018 се правеше огромен протест низ цела Австралија, меѓутоа треба нонстоп да се работи на решавање на проблеми. Не можеш да очекуваш дека било која политичка партија во Австралија или па во Македонија ќе направи прави одлуки, мора да им се води рачун, што велеше Дон Данстан во Австралија, we have to keep the bastards on us, значи мора да ја вршиме дисциплина и бидејќи цела работа е, ако ние не бидеме вклучени како газди што сме на како дел од ова општество, ние одлучуваме. Тие се сите платеници и се менуваат многу лесно. Без разлика. И знаат тоа. Знаат, и затоа мора да се организираме многу појако и да гледаме примери на други заедници, дали се, реков, палестинци, дали евреи, дали други, еве сега има и исламска партија ти прават во Австралија и планира 25 седишта да изборни да ги седишта. да, И тоа е, мислам, како пример што се случува во една заедница која е загрижена, која е незадоволна од политиката што се води, една гнасна политика што се води против палестинците и против исламскиот свет и против христијанскиот свет, бидејќи она што се случува во Палестина, не се само муслимани, за жал, има таму и рисијани и други луѓе, да. Сите сме ние исти браќа и сестри и без разлика религија не треба да не дели, туку треба да се работуваме на хуманитарни работи. Да. Ордан, разговор водиме со Ордан Андреевски, активист, лобиист, кој што со години е активен во македонската заедница во Австралија и честопати кога добиваме информации од вас, ги сметаме за озбилни и го цениме вашето мислење како познавач на политиката и исто аналитичар на политичките околности во кои што се наоѓаме овде и во Македонија и во ширум во светот. Прашање политичарите во Македонија и оние кои што се во бирократијата често пати гледале на нас, македонците во странство, во диаспората, во Австралија и во други земји, како да сме некој си одделен народ, нели, како да не сме дел од нашата земја, нашата татковина, нашиот народ, иако имаме, секој еден скоро има роднини и пријатели во Македонија. А таа недоверба, создадена вештачки или пак намерно, што мислите, дали се уште постои таа недоверба, или пак мислите дека мислењата се менуваат меѓу оние во Македонија? Видите, за жал, како што реков, политичките елити и политичките партии во Македонија се уште, еве како што видовме од избори во 2024 година, направија се што може да не оттргнат од демократскиот процес, не ги интересираше ние што мислеме, правеа разни препреки, и тоа не е прифатливо. Ние сме дел од Македонија, а Македонија не може без диаспората, македонци като диаспора не може ништо без Македонија. Значи мора да има една здрава и јака врска помеѓу Македонија и диаспората. Меѓутоа, за жал, има и активисти во диаспората кои повише работат за Америка и за НАТО и за ЕО, а наместо за интересите на македонскиот народ кај што живеат и интересите на Република Македонија, бидејќи многу е полесно да се сликаш со било кој деспот и да кажеш, еве, види, се сретив со овој, се сретив со овој. Меѓутоа, треба да прашаш кои се овие луѓе, дали имаат легитимитет, дали колку штета имаат направено. Ја никога не се сликам со никого, ако се имаат сомнителна, како да речам, карактеристика или па работат против интересите на македонскиот народ, тогаш без разлика дали е председателот или председателка во сега што е во Македонија или Мицковски или било кој други, сите ќе слушнат дека ова што се случува во Македонија, арогантната политика која се води против македонците е неприфатлива и нема добро да биде за нив, тие ќе платат голема цена политичка, никој нема да ги сака, никој нема да ги гласа и сите тие се променуваат многу брзо.
Да. Ордан спомна за соработка, треба да има соработка, треба да има доверба. Ние сме ист народ, секогаш сме помагале на нашите во Македонија и ќе продолжиме да им помагаме и ги почитуваме нашите. Таа соработка наводно деновиве дознавме постои, дали постои или не, скоро никој не е запозна со тоа, меѓутоа дознавме дека личност кој што е член на парламентот во федералната влада на Австралија, во владата на Антони Албанези, Албанизи. кој што е премиерот да, на Австралија, лицето познато по име како ја вика? Касандра Фернандо. Касандра Фернандо, член, како што Да. реков, на парламентот, како некој си представник на некоја си Да. група за добро соседство или добри врски, Па, или... парламентарни, австралијско-македонски парламентарни френчип или пријателска група, Да. Која да објаснам, се формираше пред 2-3 години, уште кога беше проречниот режим, и бевме контактирани јас и други луѓе во заедницава што мислиме за оваа идеја, и реков ние никако нема да прифатиме да бидеме крстени или прекрстени Северна Македонија. Ако сакате Северна, тогаш одите, сликајте се со амбасадорката и со нејзините дипломатчиња овде во Австралија, кои никој не ги ни слуша, ниту имаат ефект, ниту па се поврзани со заедницава. Затоа треба, ова е политика на игнорирање на реалноста. Ние платиме порези во Австралија и тие мора да играат по наше оро, а не тие да играат по оро, како им рекол режимот во Македонија, Да. што го избрка народот, или по Америка, како што им рече, или по ЕУ, како што им рече, бидејќи овдешни велити, да ти кажам, се повише заинтересирани да прават големи политики, да се прават пријатели со елита, а народот не ги интересира. Да. И ова ароганција што има во Македонија, има и овде исто во Австралија, Да. исто времено и уште поинтензивно во некои сфери, и затоа мора да се биде активни, да се бараат средби, да се пишува, да се прават студии, и бидејќи овие прашања кои не засегаат нас, се вистински прашања од заедницата, ние сме дел од оваа Австралија, од оваа, вика дека е било најуспешна мултикултурна земја. Ако е така, тогаш кажа да сме ние македонците, зашто нас не попречувате да одлучуваме за политики кои се засегаат нас и Македонија. А исто така, исто важи и за владата во Република Македонија, без разлика која политичка партија, мора да сватат дека имаат право и обврска да прават здрава политика во консултација со македонскиот народ, а не да бидат слуги само на НАТО и ЕУ и све друго да заборават. И што мислат тие, дека ќе им даат некој грант и тие ќе одат напред? Абе, тоа е, да ти кажам, многу наивна и смешна политика и штетна политика, и затоа мора да се збори. Не смееме да стоиме и да ги оставиме овие, да не речам, лаици, да одлучуваат во име на народ. И навистина ги има и тие и во Македонија, и овде во Австралија, бидејќи немаат врска од надворешна политика. Еве, да речеме таа Касандра, квалификација има pastry chef, била кувар со тајф дегри, без разлика, нема врска од меѓународна политика, не ги разбира македонските прашања, кои ти испратиш документи, не сваќаат апсолутно ништо, бидејќи тие не се тренирани во меѓународна политика. Тие се, например, trade unions, влегле се во политика и сега се прават дипломати и арогантни. Не е само тоа, ајде да речеме, ако сакаш да помониш, помони, меѓутоа треба. И, ама тоа е, ова е, да ти кажам, шема што се прави долго време, и двете страни од политика во Австралија си играат играчки, и затоа мора ние, македонци, да сватиме политичкава игра што се случува во Австралија, и можеме да ги промениме работите. Не е работата изгубена, бидејќи, да ви кажам, може многу да се направат позитивни промени. Не мора да се откажуваме. Бидејќи овие сакаат ние да бидеме откачени, без власт, да мислиме дека не сме ништо, а има над 110.000 повеќе луѓе тој фил, како него шова Melbourne Cricket Ground. Значи, тоа е голема маса на луѓе. Ако се собереме, ние можеме што сакаме да правиме.
овие има 11.000 на пример членови на политички партии и они одлучуваат, мислам, донесуваат одлуки за цела Австралија, а ние имаме 110.000 македонци кои и плюс други што што реков од ЕГЕ, ако се ние сплотиме, имаме стратегија и имаме, мислам, соработка, никој не може да не запре и се се менува во позитивна насока, дали во Австралија, дали во Македонија, бидејќи мора да ја користиме овие демократски средства и процеси кои кои ги имаме во нашите раци. Да. Повод за нашиот разговор е 8 септември, денот на независноста, и каква порака сакате да им испратите на оние што се во Македонија, нашиот народ, нашиот народ овде, оние што се во политиката на во Македонија, во Република Македонија, а и оние кои што се од надвор, кои што се, нели, така наречени елити, и се мешаат во политиките на Република Македонија. Да, прво до нашиот македонски народ, ние сме дел од тој народ, ние сме ткиво, заедно дишиме, заедно имаме визија за подобро иднина и можеме да ги промениме работиве. Голема пропаганда се направи врз Македонија, врз македонските институции, врз народот. Еве и ден денес ким доаѓаат, да речам, душмани од ЕУ и ги лажат, мора вака, мора таа. Абе, кој рече мора? Тоа е лага. А и плюс политичките партии се толку пропаднати и само борат како папагали ЕУ, ЕУ. Абе, престанете ви што се вие лаги. Народов имаше избори, од не сака ни ЕУ, ни НАТО, ни ништо. Се сака свој идентитет, почитува го демократските прави на македонците и затоа без разлика која политичка партија, ја не сум член на ниједна политичка партија, сите ќе ги критикувам, ако не се достојни, мора да се барат подобро решение. Не може, дали било овој од ВМРО, подобри се, сите се, ти кажам, под голем прашалник и немаат долга иднина во македонската демократија со овие политики што ги водат, арогатни против интересите на Македонија, тоа не е прифатливо. Ако сакате да работите, да речам, за Америка или за НАТО или за ОИТ, таму бајте работа и бегајте надвор од Македонија. Не сте ни потребни во Македонија да ги матите работиве и да не спречувате нас да бидеме македонци во својата држава. Ова нигде го нема во светот. Во ниједна држава го нема. Станаме како палестинци. Што треба да почнат да бомбардираат? Не е тоа прифатливо и не е, овие треба да сватат дека се арогатни и дека ова е, да ти кажам, неодржлива политика. Нема добар беречет за нас како нација и цивилизација, затоа морат да се решат работиве на мирен пат, преку демократија, на цивилизиран начин. Ако луѓе што се во политички партии, ако сакаат, и реков, да работат за странски интереси, одите таму работите, ќе видите колку време ќе обстанете, зашто сите вас и нас не искористуваат за нивните интереси. Тие не сакаат нас, тие да не сакаат нас, немаше да ни ја поделат Македонија, и тие работат против нас зашто знаат дека ние сме антифашисти, а тие се подржувачи на фашизма. Де, тука е проблемот, да, што го имаме. Да, да, Ордан. Благодарам за твоето мислење, за твоите познавања на политиката, за твоите анализи, и разговор водевме со Ордан, простате, Андреевски, активист, лобиист во Мелбурн, Австралија и широм светот, се разбира, добро, нели? Така да благодариме уште еднаш за овој разговор. Да, уште на крајот да спомнам дека имаше многу интересна статија од професорката Билјана Ванковска, наречен македонофобија, објавен вчера во Нова Македонија, и таа исто така објаснува како сега стана, ако си македонец, како стана како по многу неизвестна иднина. А како тоа? Зашо ние да дозвориме во нашето општество, во нашата држава, ние да станеме последен фактор, а сите други да одат напред? Ова е неодржливо. Оваа политика што се води во Македонија на вистина е одвратна, е штетна, не е христијанска, не е демократска. Мора да се помени подхитно. Затоа мора да се скористат сите можности за комуникација, за мобилизација, не да бидеме само да се љутиме, туку да се организираме,
да се мобилизираме, да испраќаме писма, да се среднуваме лице во лице и да бидеме исправни пред Господа и пред сами себе, како заедница. Кај ги повторам твоите зборови од почетокот, да ни биде напомош денот на независноста на Македонија. Здравје, радост, љубов, слога, сплотеност кај нашиот народ и да ни биде вечна нашата татковина. Амин. Амин. Благодариме, се слушаме следниот пат. Програма слушавте и во фокус со Силвана Павловска, да повторам, 8 септември 2024 година. Довидување. Да.